Ѓавол ни ора, ни копа, продуктот кој што го имаме од таму е сосема поинаков. Имено овие специјалци што треба да сликаат, таа нивна тактичко воена подготовка за оваа операција да биде успешна, заборавиле дека може да постои камера која што тој настан ќе го сними и од која што камера може објективно да се види дека фотографијата и видеото се различни и ги опфаќа и објектот што треба да позира, да се слика, да биде инфлуенсер на социјалните мрежи, но и извршителите, специјалците од друга страна, што трчаат со апарати, меѓу луѓето се пробиваат со колут напред-назад, лак, бокс, аперкат, за да стигнат да го снимат големиот лидер на супер важната Северна Македонија. Еве го продуктот на оваа трагикомедија која што на ранг на Монти Пајтон или своевремената некогашна екс-југословенска топ листа надреалиста. Тука е големината на оваа редакција. Имаме многу голема меѓународна соработка и размена на документација. Добивме уште едно видео со размена директно од режисерот на Минхенската безбедносна конференција. Мора да имам импозантна фотка со Венц, ќе ме тупат од Инфомакс. Дај, направи се на глуп, стани, ајде. А, чекај малце, друже, до веце да отидем, ај, чекај малце, оди натаму, полека, малце побрзо, малце побрзо. Нешто да прашам само, поминувам ме. До вецето идам, до веце. Ништо, ме еба Инфомакс. Кај да овој, бе, ле, што прави, бе, ле, ќе го дупат овие од Инфомакс, ле, ќе го убијат. Ле, ле, кај да, шефе, што правиш, бе? Абе, ќе те заебават од Инфомакс. Ле, ле, го промаши Венц. Ту.